Ќе започнеме со корисна информација за сите гледачи кои планираат денеска со своите превозни средства да се движат по Скопската обиколница или по конкретно автопатот А2. Информацијата доаѓа од Автомото сојуз на Македонија, кои информираат дека на потегот од Клучката кај Сингелич до Клучката кај Смилковци ќе се изведуваат градежни активности, реконструкција на делници од автопатот од страна на градежната компанија Трансмет. Ние од изутринава веќе сме овде, можеме да ви доловиме дел од работната атмосфера. Можете да ги забележите во позадина и можете да забележите градежната механизација, воедно и градежните работници кои работат со полна пара. Веќе се работи во првата фаза или ископ на стариот асфалт. Тоа е подготвителната фаза за наредната втора или тампонирање и третата фаза ќе опфати веќе асфалтирање на потегот од, како што споменав, Клучката кај Сингелич до Клучката кај Смилковци или на Скопската обиколница. Зошто се работи се тоа? На 6 август добро знаеме за катастрофалните последици кои ги предизвика поплавите, што човечки жртви, тука би ги споменала материјалните штети, но и големите штети токму на ова Скопска обиколница. Притоа, како што спомена во најавата, јавното предпријатие Државни патишта и стручни лица од градежниот факултет извршија увид на лица место, при што беше востановено дека е потребна и на реконструкција на Скопската обиколница. Се надеваме дека во наредните 4 месеци, за толку е и рокот до кога треба да траат градежните активности и конечно да се врати Скопската обиколница во првобитната состојба. Овој автопат ќе биде повторно А2, нели, како што добро знаете, ќе биде повторно безбедно место за движење на возилата на автомобилите.